и да ги наречеме, е нешто внатрешно и денешната ситуација, тој што ја мрази Бугарија, а ја сака Србија, си ја објаснува на база на неговите емоции, а не на база на нешто реално. Добро, и на база на постапките сега, мора да бидеме реални. Бугарија ја блокираше Македонија, Србија, напротив, не ја блокира за ништо, да. Северна Македонија, цар Душан, како главен темел на нејзиниот идентитет, или крали Марко Мрњавчевиќ, или Волкашин Мрњавчевиќ, нели, кои се Срби од Херцеговина, најверојатно, или да земе да присвојува се што е српско културно-историско наследство, и Србија ќе реагира на истиот начин како Да, но сега тоа да не навлегуваме во што реагираше Грција за она културно-историско наследство од пред нашата ера. Добро, но тоа е едноставно, денешниот македонски идентитет е компатибилен со тоа србофилство, а не е компатибилен со бугарофилството, да речеме, или со едни нормални односи. Добро, веројатно има